Неподнослива смрдеа, нечист воздух, работа на плюс 50 степени без клима уред, се дел од забелешките кои пред камерата на ТВ канал ВИС ги дадоа вработени во наплатниот пункт на паркиралишта под градскиот плоштад. Велат дека и покрај сите напори да добијат подобри, почисти и побезбедни услови за работа, ништо не е променето од самото отворање на наплатниот центар пред десетина години. Револтирани, решија јавно да побараат помош. Значи, ние работаме, ќе видите вие сами, значи, како во кочија да работаме. Значи, прво, климата, еве и вие викате оти многу е жешко, климата, 100 пати му е кажано клима да се направа, не га права. Тука веќе има 50 степена. Значи, тоа е страшно нешто што е. Друго, горе што ќе снимате, тоа не е од цигари, тоа е, значи, од самите гасове. Тука нема вентилација, значи ние работиме, тоа е страшна работа тука. Пред 5-6 години од Скопје дојдоа да мерат. Сега јас не разбирам у колку тоа децибали или како е. Вика, тоа е над, но тоа е страшно нешто дури, ни кажа. Страшно тука, вика. Значи, воздухо е, како да ви кажам, значи, молим? Загаден. Да, загаден е, многу е. И второ, трето, уствари, што викаме ние, доле, значи, треба малку од малку да се реновира. Тоа не е реновирано од кога е 10 години. Значи, нема ништо. Значи, тука, еве, цел сум од бубашварби, лебарки, бубашваби, се. Значи, срамота тоа. Од јавното претпријатие Паркиралишта велат дека ќе се изјаснат за забелешките кои се адресирани до нив. Подземниот паркинг Гоце Делчев работи со капацитет од 82 паркинг места 24 часа на ден секој ден и има четворица вработени.